се уште стоиме на нашето барање да се ослободи што е можно повеќе простор во техничко-технолошкиот кампус, со насока да можеме да го реновираме истиот и да започнеме со настава во тие истите простори од 1. октомври. Денеска, за жал, нема да има влада. Очекување на утрешната седница на влада да се донесе позитивен одговор на нашите барања и секако да можеме да започнеме со користење на што е можно побрзо на тие простори.